Патот кај Кадрифаково однесе уште една жртва. Жена на возраст од 75 години починала во Штипската клиничка болница, каде била донесена во загрижувачка состојба со тешки телесни повреди. Таа и возачот на автомобилот Дачија Логан со скопски регистарски таблички излетале од патот кај селото Кадрифаково, откако 51-годишниот скопјанец изгубил контрола над возилото. Двајцата биле пренесени во клиничката болница во Штип. Таму лекарите биле немоќни да го спасат животот на жената и таа по половина час си подлегнала на повредите. Кај возачот се констатирани тешки телесни повреди и тој останал во Штип под лекарски надзор. Полицијата направила увид на местото на настанот и дополнително ќе утврди зошто и како возилото излетало од патот. Дали во случајов се работи за возење со преголема брзина или пак под дејство на алкохол кој реагирал побргу од паметот. Инаку, Кадрифаково е една од црните точки на патот Штип Скопје, каде животите во последните неколку години ги имаат загубено шестмина.